15. Ало. Кажи бе, душо, кажи, што? И како во школа? Математика петка, браво бе, душо, браво. Види, душо, секој ден ти го кажувам, уште еднаш ќе ти кажувам. Тоа што спијам ја на мајка ти креветот, што ти го мењам мајката, што све ти правам дома. И тоа со татко ти што спијам, не ти дава за право да ме викаш мамо. Па како сите бе ќе ме викаш чичко Зоки. Молим те, немој више вака, ми е непријатно ми е, знаеш. Ете така, ајде чичино, па кој ќе дојдем дома ќе ти купим едно колаче, ќе ти купим, ајде. Баци го татко ти од таму. Ајде, чао, чао. Е, срце мало што ова, многу добро дете, да знаеш. Еве, ова сега. И до кај стигнавме сега? Па, уште, што да ти ставам? Се ти ставив, на Фейсбук, сите карактеристики. Ја не знам што ме тераш со овој Фейсбук. Ја сум за лајв, бе, за лајв стори, малку. Нешто, за што треба да? Хоби, нешто обожаваш, нешто. Обожавам ја наука, се занимавам со наука. Е, па добро, да кажи кој ти е омилен научник да напишеме. Овој што е геј. Тој е Марвин Геј, тој е пејач. Абе, ма, Геј Лисак, тој ми е певач, бе. За Геј Лисак пиши, слободно, слободно пиши. Геј. Има да не верувам во ова, ти кажувам многу, јас сум за лајв. Па добро, да, вака се почнува, па сега лајв. Па лајв, модерно. Лајв. Е, така. Само да ти кажам право, воа ништо посебно не ти значи. Јас ти викам, дај да си отидеме, да си прибереме у Берлин. Да си отидеме, види ли негде каква парада имаше, бре? Или у Брисел. А бре, да те почитуваат луѓе, бре, да се осетиш како човек, да се осетиш како рамноправен граѓанин. Цацко, ти знаеш дека сум јас шетан. Сум бил и Брисел, кај све не сум бил. Џабе, бе, ако тоа не можам дома да си го приуштувам тука, видиш како се менуваат работите на све, бе. Е, што се менуваат? Ќе идем, бе, што ќе идем у Брисел? Работата е да работиме овде, да не прифатат у средината. Еве, видиш, отворивме клубче, сега ќе почне да доаѓаме, да се собираме со афинитети слични. Ма се се тоа ситни фити и само партиски маркетинг, затоа што ги притискат ваму од горе. Нема врска, бре. Во конзервативна средина, во ќе тече вака со години. Па не, они викаат дека е тоа назадно нешто што го носат, а уствари е негде највише прогресивно и тоа ќе го решам јас у партија, има да го кажувам и ќе направиме еден нова. Али до тогаш остај на мене. Ама нема ништо, бре, еве, одам по дуќани, што само аксесори, се што можеш да купиш, ништо, еве. Ајде, ајде, најди ми, еве, иди у дуќани, побарај машка кукла на надувавање. За овие што се бутици за секси шоп? Да. Е, добро де, нема мушка кукла на надувавање. Е, па нема. Ама нема ни у Брисел. Али па за тоа имаш резервни делови на. Колку сакаш, па зошто така гледаш? Па нема, молим ти се, што? Како не, се јас купувам резервни делови, па јас ќе го склапам цело. Е, добро де, што ти фали, еве, гардероб имаш све. Све имаш, еве, видиш, да. Сам свој мајстор. Сам. Што има све, бе? Што има све? А иди да видам, куп си чејли на штикла 47 број. Зошто со штикла? Знаеш дека е темата? Јас со тие равни табани си ги носим. Е, супер ми стои. Ево. Море. Ево, видиш. Ево, чекај, порака. Е, ево ти доказ ти. Не добиваш вакви? Какви? Ама ти да не си у кругот, бе. Види, од вашиот омилен оператор, нова услуга, 45 денара минута, го ставаш телефонот, го се мести на митинг, на вибратор, го ставаш на твоето омилено место и после 5 минути сам ти вибрира некоја Вибро Джој, нова услуга. 45 денара минута, џабе. Видиш? Абе, тоа се само за лажења, што ти е тебе? Не, бе, ти не си у кругот, да влегуваш у кругот да видиш како ќе те. Абе, ништо не се мења со тоа, бре. Зоки, бре, нека не те лажат, не наседнуј на ситни финти, бре. Молим те, види, види, Цаци, ти гледаш дека од ден на ден све боле и боле. Ова не беше ни оваков муабет да седиме, ети у кафиќ, ма јок, бре, никој. Види сега. Ја ќе го ургирам у партијата тамо. Сега со овој законот што е за толеранција ќе го прошируваат, има да биде супер. Е, што ќе правите? Ќе се прошири. Па сега овој законот за толеранција што ги осудуваат за назадно дека е. Е, како ќе се прошири, бре? Се прошири така, сега е толкав законот за толеранција и кој ќе го прошират, ќе го направат толкав. И нема зошто да идеме у Брисел. Ја и ти тука треба да се бориме. Нема, молим ти се, така што се. Е, што чуден човек си. Ајде. Е, не знам. Па пробај пак. Па ево. Е, гаси цело време. Ај, оди види. Ај да видам. И шо е? Не знам, бе, маче. Појма немам шо е, неќе да запали. Као бензинов да се претвори у вода. Не ми е јасно ништо. И шо ќе правиме? Е, па, не знам шо да правиме сега. Јас ќе ти кажам. Кажи ми. Сега ти ќе пробаш да ме пољубиш, јас ќе ти врзам еден шамар и водата одма ќе се претвори у бензин. Имам нешто да ти кажам. Шо е работата, кажувај, ајде. Изненадување едно. Шо изненадување ќе правиш сега? Наскоро ќе бидиме тројца. Молим? Како рече, ај уште еднаш кажи? Тројца ќе бидиме наскоро. Шо збораш, бе? Сериозна си? Најозбилно. Браво, бе, муце моје! Леле, како сум среќен, бе! Тоа, бе, јес, јес! Ти 100% си сигурна? 100%. Сигурно е, значи? Сигурно, сега мама ми пушти порака дека утре ќе ни дојде. Кој? Мама. Здраво. Дај ми еден кондом, ќе те молам. Дај ми, ќе одам на вечера, сум кај женската и цела фамилија ќе бидат нејзините собрани, важно ми е. Ме поканија, знаеш. Таму ќе бидат, сестра и ќе биде исто, море сестра и... Дај ми уште еден кондом, ќе те молам. Сестра и е силна така, многу убо чупе, здраво чупе. Се потполнуваме и со неа, уба е. Многу убо. Фала многу. Море, не, чекај, извини, кој ќе размислам поубо, дај ми уште еден оти мајка и нејзина, стално си се гледаме, а стара е, задржана таа, па јас сум млад, не ми пречи, можам уште еднаш, шо. Е, фала ти многу. Фала. Пријатно, ајде. Многу сакам вака да собереме цела фамилија на ручок. Се подизе што ќе дојде па. А ти оти не си фаниш и ти некој. Јас има цело место има на софрата. Ќе си фатам. Со и ручок ќе останува секој ден. Иде, иде, иде. Ајде! Добро вечер. Да ве запознаам со моето златце, злато мама, мама злато, злато тато, тато злато, злато систер, систер злато, седни. Шо, дечко, си фатила, мори? Ај, па да не. Што ти убава краватата? Што ќе се прави, ама? Зече, ти од најбавот, од најбавот јадење си направил за вечера. За зетот да е. Е, бе, ајде, ајде, бе. Се ли има на маста? Леб нема. Леб, доам да земам леб, ја од кујна да земам леб. Ой, ако те собери од кујна да тоа. Ќе ме собере, како ќе ме собере? Леле, Господе Боже, аман поможи, овој резил шо е, шо го бркав. Злато бе. Аман, аман, шо е овој срам, нека, леле, нека помине. Злато бе. Некако, Господе, злато, за супата, за јадењето, сполајте за се. Злато бе. Не знаев дека си толку побожен. Абе, јас не знаев дека татко ти работи во трафика. Ох, леле, Господе, леле, резил каков јадов. Леле, леле, шо ќе се прави.